Значи, еден уметник твори толку години и сигурно ќе му е поважна наградата да ја освои, отколку националната пензија да ја добие. Нормално на секому, нели, секој мора да живее, му требат пари, тоа ми е јасно. Но вие велите дека не правите селекција и за добитниците на наградите дека сите заслужено се добиле. Но некои уметници, еве, ќе земам еден пример, можеби не треба да ја спомнувам, но така ми остана во сеќавање тоа. Значи, уште пред неколку години се случи. Ако уметничката наша позната Вања Лазарова не заслужуваше да добие награда и со таа награда да ја користи националната пензија, тогаш не знам кој повеќе заслужуваше. И, значи, по еден вид ургенција по социјалните мрежи, значи, одекна во јавноста дека таа живее во старечки дом. Значи, не е смешно, тоа беше жално. И, значи, затоа што одекна во јавноста, вие се потрудивте да добие, мислам дека беше 11 октомври наградата, за да го исполни критериумот за да добие национална пензија. И џабе зборувате дека нема селекција за добивање на награди, нема селекција за национална пензија, дека немате политичка позадина, а знаеме многу добро, значи, делот, не можам да кажам за сите, значи, делот добитниците на тие национални пензии, како одработуваат по митинзи, знаеме кои се, значи, тоа се гледа во јавноста. И затоа не велите дека нема политичка позадина. Значи, јавноста многу добро знае, а не можам да користам имиња, тие луѓе не се овде. Е, па, како така? Значи, како така вие велите дека нема политичка позадина? Не сите, јас кажав убаво, значи, не сите 60, значи, дел од нив. Дел од нив. Значи, нема потреба, ги знаете сите многу добро. А има многу уметници што заслужено, што работеле толку многу години и што не им се битни ни наградите, ни пензијата, ама еве тоа е еден начин на, нели, да се истакне нивниот труд, а нема добиено ни награди, ни национална пензија. Значи, тоа ако не е селекција, јас не знам. Значи, имаме многу уметници. Пак не сакам да спомнувам имиња кои заслужиле да добијат награди, а со тоа и национална пензија. Така да, пак ќе се повторам тоа на почетокот што го кажав, на еден уметник мислам дека не му се најважни финансиите и многу добро на сите ви е јасно тоа. Значи, поважен е да се вреднува трудот, да се добие награда, отколку финансиските средства.